Државниот пат Кочани – Делчево за една и пол година треба да биде комплетно реконструиран. Јавното претпријатие за државни патишта склучило договор со компанијата Гранит од Скопје за рехабилитација на патната делница во должина од 30 километри. За реализација на изведбените активности на овој патен правец се издвоени околу 5,9 милиони евра од државниот буџет. Изведувачот на градежните работи треба да го промени постоечкиот асфалт на коловозот со нов, како и да ја санира хоризонталната и вертикалната сигнализација долж целата траса. Патот Кочани – Делчево е еден од најлошите во регионот, иако е меѓудржавен и ги спојува Македонија и Бугарија. Тренутно патот е многу лош. А има одрони и тоа треба да се обезбеди све. Кочани – Делчево секогаш било лош пат таму, покрај тие карпите што паѓаат. Токму и поради ова, најавите за реконструкција на овој патен правец за возачите се добра вест. Убаво е. Убаво е. Треба да се направат патишта. Тај пат е фреквентен, треба да се направи под хитно. И се е добро, значи, ново што ќе се направи, што ќе се реновира, што ќе се оспособи со подобри услови. Реконструкцијата на државниот пат од Кочани до Делчево е дел од минатогодишната програма за работа на јавното претпријатие за државни патишта, кое како обврска се префрла и за оваа година. Тендерот за избор на градежна компанија за реализација на изведбените активности беше распишан минатата есен.